Една од најзначајните револуционерни акции на наше во столетие е македонското востание од 1903 година, што го носи славното име Илинденско востание. Тоа и ќе си остане за секогаш еден голем настан во историјата на македонското ослободително движење. Зашто тоа востание, макар и да не е прво, ниту за жал и последно востание на македонците, ќе остане за секогаш најхеројската епоха од македонската борба.
Јас се решив лично да земам учество во македонското востание, како четник-доброволец. Моето решение е неотповикливо. Ќе се погрижам да и послужам со сите сили на несречна Македонија. Тука мене ми престојуваше само да ја преминам турската граница, потоа да застанам во редовите на македонските браќа Словени, кои толку храбро се борат за слобода и за елементарните човечки права. Thank you.
Постанието од 1903 година беше многу повеќе од едно активно војничко движење. Тоа беше од на масовна демонстрација во која учествуваше сето селско население, мажите, жените и децата. Селаните останаа лојални спрема организацијата. Ужасите на пролетта не се ништо пред страшната иднина што наближува во Македонија. Пари се потребни, големи суми. И да споменеме дека е време за херојско помагање. Thank you.
Надвор од Балканот се верува дека ВМРО е едно тајно здружение од полуполитички водачи на банди. Едно обединување на револуционери. Таа не е ниту едното, ниту другото. Главата на македонската организација не е ништо друго, туку таен избран сенат од народот на една забранета република. Болките и бедноста резултираше во станието во Македонија. Тоа беше крајност. И илјадници македонци избегаа од татковината. Во Македонија останаа бездомници. Од правата и нанесените неправди на македонците ни се наметнува сега прашањето за помошта што треба да им се пружи на тие сродни човечки суштества. Сродни христијани, на невините жени, деца, кои умираат со илјадници.